Околу 40 медицински сестри кои работеле кај докторите кои имаат приватни ординации под концесија, останале без работа за една година. Јагода Младеновска останала без работа откако докторот кај кого работела се пензионирал и ја затворил ординацијата. Незините шанси за вработување се многу мали во државните здравствени установи. Се приватизиравме во септември во 2006 година. И тоа беше, може да се каже, дека беше и присилно нашата приватизација. Моравме да подпишеме договори, кој се наоѓаше, во која амбуланта работеше. Со тој доктор требаше да подпише документ дека останува со него да работи. И ние моравме, бидејќи не се знаеше исходот, ни викаа дека ќе останеме дома ако не подпишеме такви договори. Отказни решенија. И од тогаш, можам да кажам дека како да не исфрлија од јавното здравство, никој не се заинтересира да праша дали ни е добро, дали добро не платјат, дали што работиме, како сме. Никој не заштити, не застана на наша страна да праша некој да види што е со нас. Од Сдруженијето на медицински сестри, техничари и акушерки велат дека измените во Законот за здравствена заштита мора да бидат што поскоро, бидејќи овој персонал останува без работа. Добивме ветување дека ќе има измени и дополнување на законот и мислам дека тоа се случи, меѓутоа ние во тоа не бевме вклучени и не ги знаеме измените на дополнувањата кои сме, само знаеме дека се случија измени на дополнувања. И за сите контакти кои што ги имаме во последниот период со Министерството на нивните барања, бидејќи они се обраќаат редовно во Сдруженијето и во Унијата, ни се ветува дека постојано ќе влезе законот во процедура. Законот уште не е во процедура, законот уште не е во процедура. И се додека законот не е во процедура, ние имаме секојдневно сестри кои што ни остануваат на работа. Во период кога Македонија се соочува со дефицит на медицински персонал, од Сдруженијето објаснуваат дека токму овој медицински персонал има искуство и дека може да продолжи да работи.